Денеска исплаќаме над 30 милиони евра субвенции за 19.050 тутунопроизводители за реколтата 2019. Сите тутунопроизводители денеска ќе ги добијат субвенциите на своите сметки. Но, бидејќи се наоѓаме во вонредна состојба, во која што сите заеднички треба да придонесеме за заштитата на здравјето, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, заедно со Министерствата за финансии, одбрана, внатрешни работи и со Платежна агенција подготвивме соодветен модел за начинот на исплатата. Сите корисници на финансиска поддршка за тутунот, кои немаат платежни картички, а презимињата им почнуваат со буквите А, Б, В, Г и Д, средствата од шалтер во банка ќе можат да ги подигнат во вторник, 21 април. На 22 април, среда, се исплаќаат субвенции за тутун за апликантите на кои презимињата им почнуваат со буквите Ѓ, Е, Ж, З, Ӡ, И, Ј и К. На 23 април, четврток, се исплаќаат субвенции за тутун за апликанти чии презимиња почнуваат со буквите Л, Љ, М, Н, Њ, О, П и Р. И последната група ќе се исплати на 24 април, петок, со оние лица чии што презимиња почнуваат со буквите С, Т, Ќ, У, Ф, Х, Ч, Џ и Ш.